Затоа што граѓаните имаат можност кај комисијата да поднесат представки за ситуации на кои што биле изложени и каде што сметаат дека имало корупција. Значи, комисијата е телото каде што можат да се обратат ако се сомневаат дека во некоја постапка имало корупција. Комисијата ќе земе во предвид нивната представка и ќе одлучи како понатаму ќе постапи по неа. Односно, дали таа представка ќе прерасне во иницијатива пред обвинителството или можеби ќе добие некој друг формат на иницирање пред другите надлежни институции. Во периодот од 2010 до 2015 година, представките од граѓаните, од правните лица и оние кои што на собствена иницијатива ги почнала комисијата, се намалиле од над 1300 во 2010 на 270 во 2015 година. Иницијативите што ги покренала пред обвинителството бележат пат од 14 на 2. Дел од граѓаните не се запознаени со работењето на комисијата, дури не се запознаени ни со можностите што ги имаат преку покренувањето на иницијативи пред комисијата. Кога тие би знаеле какви можности имаат, веројатно во поголема мерка тие можности би ги користеле. Јавноста или граѓаните кои што се добро информирани, кои што водат сметка за тоа како работат нивните институции, всушност представуваат една алтернативна контрола на институциите и на тој начин прават притисок врз институцијата да работи малку потранспарентно и поотчетно и во целиот тој процес на меѓусебно комуницирање со граѓаните, ако можам така да кажам, очекуваме дека ќе се зајакне и таа меѓусебна доверба помеѓу институцијата и граѓаните. Граѓанинот кој што има доверба во институцијата, нема алиби од типот ништо нема да направат, нема да поднесам представка. Значи, ако постои таа меѓусебна доверба, граѓанинот без размислување ќе седне, ќе ја напише представката и ќе ја испрати во комисијата, очекувајќи дека таа институција ќе одговори на неговата представка.